Ајкидо клуб Агацо одбележува 20 години постоење. По тој повод викендов ќе бидат одржани семинар и манифестација во спортската сала на Средното училиште Перо Наков. Одбележувањето на јубилејот ќе започне в сабота во 16 часот, информира Иван Скрчевски од Ајкидо клубот. Ние оваа година славиме 20 години од постоење на нашиот ајкидо клуб. По тој повод имаме организирано настан, сега сабота и недела, 31 мај и 1 јуни. Ќе се одржи ајкидо семинар и манифестација со кој ќе го одбележиме овој јубилеј. На семинарот ќе имаме присутни тројца инструктори од нашите учители што за сите овие 20 години што соработуваме со нив. Многу пријатели, многу други ајкидо клубови со кои соработуваме од Македонија и од Србија и останатите држави. Ќе имаме приказ помеѓу тренинзите на ајкидо вештина, ембукаи се вика на јапонски, така да ќе биде исто убав настан да се види од страна на публиката и за сите присутни, нели, за да видиме, нели, како сме напредувале сите овие години. Она што го одбележува е макотрпната работа, нели, секако, бидејќи ние кога го почнувавме клубот немаше ајкидо во Македонија, моравме да почнеме од нула, што се вика. Низ текот на овие години се стекнавме со полно знаења, со полно сертификати, со полно, нели, положени степени, и не само ние, него и нашите ученици ни стекнаа овие години. Така да мислам дека тоа е главниот плод за сите овие 20 години што сме работеле. Го оставивме ајкидо на мапа не само во Куманово, туку и во Македонија. Секако, нели, не само ние, туку соработка и со другите клубови. Така да мислам дека тоа е, нели, една круна која ќе биде, нели, како награда за сите овие години. Ние моментално броиме негде околу 50 членови, имаме негде околу 20 возрасни, 30 деца. Низ тек на овие години сме одржале сигурно преку 40 и нешто меѓународни семинари, 80 и нешто овде државни семинари. Сме имале преку 800 и нешто членови за сите овие 20 години, баш правевме некоја статистика, така да мислам дека е солидна бројка. Семинарот ќе се одржи во салата на Средно училиште Перо Наков. План беше, нели, настанот да почне од 11 часот, но сме спречени поради одржување на државна матура, така да сакам да ги известам сите дека настанот во сабота ќе започне од 16 часот и ќе трае до 18:30, а во недела останува исто од 11 часот до 13:30. Така да ги поканувам сите љубители на ајкидо вештината, поддржувачи на наш клуб и сите што се заинтересирани да видат како тоа изгледа, да дојдете сите заедно да го одбележиме нашиот јубилеј.